Ќе ве молам за малку тишина. Првата работа што сам да ја поставам, но верувам дека сите ја знаете дека автократијата постои и живе. Проблемот е како да се спречи таа автократија. Првата сцена, кога мајка му на Каро ја прекорува нејзината керка Каро, беше во соба полна со книги. Мислам режисерот даде јасна символика во таа сцена дека дискриминацијата, толеранцијата може да се спречи само со образование и само со едно прифаќање на другите. Според мој лично искуство, јас сум бил избркан 2 пати неправедно час. Прво беше кога носе спуштени панталони и на мојата наставничка воз му сметаше тој им избрка час само заради тоа. А потоа во втора година средно техничко ми избрка затоа што не ќе да си стижам, имав суканици. И во трета година средно ми избра за председател на училиштето и директорот стави вето на таа одлука затоа што не сум изгледал пристојно за председател да го представам школата. И мислам дека тука е еден од главните проблеми, што ние не може да кажеме лоши се капиталистите, лоши се некои фаци, значи што го водат тоа, туку треба да почнеме од едно помало ниво, од едно јадро, значи образованието и воспитанието треба да се случи прво кај родителите, значи во семејството, а потоа во образованието. До мене имам професорка и мислам дека таа се согласува со мене во ова што го кажав. Прво да поздравам публиката, што има во колку толкав број луѓе кои што сакаат нешто да слушнат во однос на... Јас би сакала да зборувам во однос на корелацијата помеѓу образованието како проблем заради општеството и општеството како проблем во образованието. Значи, и двата проблема се во корелација. Значи, првично од една страна е општеството како проблем, кој што наметнува некаква тивка автократија, и од друга страна, од тоа што исто така и проблемот се создава во образованието заради тоа. Првичната работа која што треба да се каже е тоа што од млади децата треба мислам, од млади луѓето треба да стануваат свесни за некоја одредена работа. Мислам, првично треба да критичката свест кај младите луѓе да ја развиваме, а потоа да градиме соодветни луѓе. Се согласувам со тоа што го кажува модераторот Ѓорги, за тоа што се случува во образованието. Моментално не можам да ви кажам дека од една страна, ако се дозволи преголемата слобода, што може да се случи, може пак да излезе од контрола, исто така од преголемата контрола пак може да излезе групата на ученици од контрола, станувајќи маса. Значи, групата сигури е градена од индивидуалци, е индивидуална група, индивидуалци кои што размислуваат сами за себе и ја градат на некаков начин групата. Но дека имаме лидер или поставување на некаква контрола врз групата, таа група може да стане несвесна маса, која што многу лесно на некаков начин може да излезе од самата таа пренагласена контрола. За сега како да првично, според мене морам да колку да бидејќи деветно кино и се работи за контракадар, изборуваме за некои одредени ставови, најчесто тоа што ни смета капитализмот и елитизмот. Многу често застапен во денешно време и капитализмот и елитизмот во образованието. Од една страна, за мала група, за да доведеш во маса, да, треба централна фигура. Мала група може да се работи за еден град, може да се работи за една држава, може да се работи за сојуз од држави, таму имаме централна фигура. Но во моментот кога немаме централна фигура, тогаш настанува една, како да кажам, глобална капиталистичка автократија. Значи не зборувам за автократија и капитализам, заради тоа што и автократија и капитализам во една страна би имал централна фигура. Зборувам за глобална капиталистичка автократија, таму каде што немаме кој да го да обвиниме. Значи ние можеме да обвиниме сега моментално, еве тука во филмот се обвинува професорот. Заради тоа што воспоставил еден експеримент врз учениците и самиот заради неговата харизма се поставил како лидер, и самиот несвесно заради тоа што нели харизмата до еден одреден момент може да доведе до супериорност. И потоа кој е виновен
заради еден спроведен експеримент станува индивидуата виновна сепак. А не сме свесни за проблемите кои што ги носиме сите ние во општеството. Не сме свесни за тоа што не сме свесни воопшто за тоа како да ги изучуваме младите деца. Не сме свесни дека со тоа што не градиме кај нив критички осврт за некој работа, значи учат историја, да речеме. И тоа е учебникот. Ако нешто сега тука е и општеството во прашање. Например, ако сака професор да постави анализа или не за социолошки проблем, да не зборувам генерализирам, социолошки проблем, етички проблем во општеството, за општеството како проблем, доколку се постави дебата, пак предизвикува некаков страф. Значи, не може секогаш да се обвини професорот како професор или некоја друга индивидуа која ќе застане во еден одреден степен како лидер. Некој, ако има прашање? Во однос на ова што го каже гостинка, да има некој прашање слободно. Јас би сал да проложам. Многу е битно образованието, но мене ме плаши уште една психолошка димензија, тоа е перверзијата на умот, на мозокот, затоа што и образовани луѓе се свртеле и биле од другата страна. Значи, фасцинантно е колку мозокот е способен да направи креативни, позитивни работи, но од друга страна гледаме како образовани луѓе, феноменални луѓе се приклучувале кон такви некои нацистички идеи. Мартин Хайдегер е една од нив. Потоа Боби Фишер во последните негови години бил еден од најголемите антисемитисти, па имал изјави како сака да се спалат сите евреи и Америка да се срамни до темел. Ето вака, ќе продолжам, бидејќи филмот за младите луѓе, ќе продолжам за една работа како, например, општеството изфрлува одредени индивидуи, одредени деца во текот на нивниот развиток. Значи, еве, да речеме дека имаме некои млади бунтовници, еве, како што кажува Ѓорги, носат суканици, одат со спуштени панталони. Најверојатно сакал, например, да се дели од некаков стереотип на млади луѓе кои што тој така го осеќал. Првично, воопшто, општеството веднаш гради став дека тој не е добар ученик, дека тој има проблеми со семејството дома, па затоа е бунтовен, сите него му се единици и така натаму. Значи, наеднаш се гради стереотипи за таквите бунтевници и нив ги сврлаат од општеството. Сега, како општеството се справува со тоа? И општеството мисли исто така, и светот мисли дека тоа е во ред. Значи, можеме да зборуваме за оние кои што случале рок-н-рол, како црквата, католичката црква, родителите се береле, па не знам што се случувало, ги бркале, кажувале дека се деца на сатаната или не знам такви работи. Истото тоа се случува и моментално денес, во денешни услови, кога, например, гледаме реклама, нема да конкретизирам која реклама ја гледаме. Значи, за тоа како едно е девојче облечено, да речеме, во црно, со обечења, и сега таа е, например, стереотип за лош ученик и е представен како таков, добива единица на рекламата, бега од прозорец, седи пред училиште и од друга страна сменија твоја иднина, биди девојка со панталончиња, со кошулче, носи актовче на училиште и тогаш тоа и на рекламата представена таа девојка како ги добива сите петки и е прекрасна ученичка за која што никој не може да се побуни. Проблемот не е само во училиштето како конкретен став. Значи, медиумот како медиум може да нафрли таа идеја, да ги скроти бунтовниците на еден поинаков начин. Ако ти сфрлат од групата, не можеш да се бунтуваш. Нели имаше на почетокот, пред да почне овој проект, како децата да се зборуваат меѓусебно. Нема зашто, во денешно време нема ние зашто да се побуниме. Да го раѓаат и тој став, дека нема зашто да се побуниме, дека нема начин на кој да се побуниме. И тоа генерално се цело време се генерализира и се продолжува секојдневно на глобален план.
Значи нема зашто да се побуниме повеќе, не постои повеќе начин како да се побуниме, зашто да се побуниме, немаме конкретен став, нема кому да се побуниме и тоа е тоа. Тука запира се. Сега, има една работа кога што на некаков начин можеме да смениме некои стереотипи, заради тоа што со стереотипите почна и фашизмот врз евреите. Значи, од 18-19 век антисемитизмот почна како правец, значи зафати такви размери кои што во медиумите имаше карикатури од евреи, имаше дебели евреи кои што се расфрлаат со пари и така натаму. Значи, почнува долго време дури да избувни. Не е само сега почнало тоа оваа недела. Сега знаеме дека не била свесна младината, дека немала критичка свест во неа, не биле свесни, значи тука и директорот е во прашање во филмот, така и тој го поттикнува дури професорот. Браво, супер. Родителите се јавуваат кај директорот да го пофалат професорот. Браво, сега моето дете е подисциплинирано, а не гледаш што се крие во позадина. Јас би сал да те прашам, ти како професорка, дали си забележала такви стереотипи кај твоите колеги, значи дискриминирање на одредени деца заради нивната облека, заради нивните ставови политички, религиски, какви да се? Како го најпрво ке моите колеги не можам да забележам заради тоа што јас не сум ученик на нивниот час, така? Од таа страна не можам тоа да го забележам. Од друга страна, не сум кај колегите мои. Јас можам да го забележам кај родителите на учениците, можам да го забележам конкретно кај новинарите, можам да го забележам конкретно секаде. Значи, тоа не се работи, не можеме да го делиме образованите са кај моите колеги, дали сум сретнала или јас како професорка дали сум направила вака или онака. Значи, не е проблемот само во школството како такво, заради тоа што и тие се, и јас, и вие сме изманипулирани луѓе на некаков начин. До некаде, колку и да не сагаме да бидеме изманипулирани, до некаде сме изманипулирани од една страна. И не можеме да се одделиме сега. Ние, например, предметни наставници, сме виновни, да, ние правиме така, а децата од друга страна се воспитани. Самите деца се делат, самите ученици во класовите се делат. Значи, нема да зборувам сега, значи, да не ја нафрлувам идејата во тоа, не сакам да е лична, да е лично тоа, например, јас не можам да ги обвинам мои колеги, така? Значи, не сакам да биде лично, сакам да кажам дека и учениците сами, финтата е тука во филмот, учениците да видиме како се однесуваат меѓусебно и како се исфрлаат меѓусебно. Значи, самите ученици, тоа не е само од школството, тоа доаѓа од воспитувањето на родителите. Значи, самите ученици можат да си, вие таму кошарите во паркот седите, вие таму не знам што правите. Значи, не се работи само до образованието, туку се работи учениците кои се во колектив. Значи, учениците кои се во колектив се делат на мали групи. И ако има некои неосвестени, а помоќни, има некој харизматичен лидер кој што може да ги поведи, ќе ги поведи и веднаш индивидуите, тие што биле најголеми индивидуалци, ќе ги сфрлат од групата. И групата ќе стане супериорна. Значи, тоа може да се случи со моментално што гледавме со немирите, со етнички немири. Најнаш се создава неисконтролирана маса на деца кои што на еден или друг начин не заземаат разумен став кон некои работи, не знам до кај може да поведи сето тоа. И тоа се случуваше и во образованието, и родителите бија поттикнувани, леле, ние сега ќе составаме национална омраз. Еве само микрофонот може. Вака, значи, едно прашање. Сите зборуваме за образование, така да образованиме сите, чудаци ги наречиме underground луѓе по паркот што ги снети така натаму, да ги образоваме, да ги имплементираме во едно општество, така? Зошто? Ако некој веќе завршил како underground човек заради X размислување, зашо би го имплементираме и зашо тој самиот би сакал да се имплементира во едно општество од кое што реално избегал? Значи,
Поентата ми е дека сите бунтовници, што размислуваат се поинаку од општеството, од рајата, едноставно нека си останат таму кај што се и нека се трудат оттаму да направат некој икс промен. Зашо би се имплементирале? Знаеме сите она, значи, да влезеш во машината ќе ти излезе на крај ќе те направи дел од неја. Па не зборуваме моментално не зборуваме за имплементација на тоа што би значило ако е бунтовник, тоа значи ако зборуваме за тотална анархија, тогаш не ми пора да го посетува школскиот систем. Така тогаш не мора да оди да посетува здравствени домови. Значи е имплементиран во општеството. Сакал, не сакал, секој бунтовник е имплементиран во општеството. Дури работата е да го смениш внатре во општеството. Како бунтовник да придонесеш за промена на општеството. А е многу тешко моментално да го направиш тоа, бидејќи тивко те одделуваат од тоа општество, тивко ти одземаат моќта и тивко таа општество станува несвесно општество, мислам, таа масата која што го води општеството станува несвесна маса, не може бунтовникот да се побуни. Работата е како да најдеме, сите ние знаеме дека во бунтовниците остана да го променат светот на каков и да е начин. Ама не го знаеме решението, тоа е проблемот. Имаше една стара приказна која што вика вака: во едно племе пред 5000 години си било едно племе во пештера и како настанал лидерот, како фигура, како архетип. Му рекол таму на луѓето пред пештерата имало бабе пример. И како го спасил племето? Го зел најлевиот, му рекол: оди види надвор дали сонце има пред пештерата, и ако се врател, значи нема лаво, излегувале сите надвор од пештерата. Значи поентата на мојбето ми е дека тој што ќе се побуне во тој момент да го послуша алфа мајмунот во таа пештера, автоматски е лош алка, крадумли, реално. Значи, поентата на мојбето ми е дека секој, бунтовник што се класифицира како бунтовник, реално не е добра алка во едно општество. Реално е надвор од општество, целиот негов начин на размислување. Сега, дали е добар или лош, тоа е релативен поен. Е надвор од таа машина, од тој начин на функционирање. И да, продолжи. И кој е тој што е способен да речи да, пример, тие 10% од светската популација, да, тие се во право, тие можат да го променат светот. Филмот е баш дел од филмот и за тоа. Една клапа на луѓе, секој си имаше своји фази проблеми, се собрае, направено The Wave и така натаму, ја ќе оменуваме светот. Не, грешка е, не знаете како да омените светот, само си мислите. Тоа беше и дел од поентата на филмот. Оти, и тие 10% кои би се обединиле заедно, ево, ќе се обединиме сите вака како нас групи во светот, ќе се собериме во едно место, Вудсток ќе направиме, и ќе речеме, ај ќе правиме нешто во живот, така? И шо? Автоматски ние правиме автократија. Автоматски ние правиме армија од 10 милиони луѓе во светот. Да, само да одговорам накратко. Да, па тука е проблемот, затоа јас и не зборувам моментално за централна фигура. Заради тоа што светот моментално нема централна фигура, се кријат сите за дименки. Нема централна фигура веќе. Значи затоа зборувам за типов фашизам кој што во огромни општествени размери го има насекаде. И затоа не зборувам ни за автократски капитализам, заради тоа што автократскиот капитализам има централна фигура. Капиталистичката автократија нема централна фигура. И сега зборуваме за моментот кога, ако ние се собереме како група и сакаме да најдеме решение за тоа што ни смета елитизам, капитализам и така натаму, и се свртиме против капиталистите, ќе станеме исти толкави фашисти. Значи, ќе станеме фашисти заради тоа што ние се свртуваме против луѓе, и тие луѓе не се виновни за тоа што општеството потекува погрешен правец. Не се свесни. Значи, ако го земиме едно дете, да речеме дека потекнува од некој богат родители, бизнисмени и така натаму, така? И друго дете да земиме, кое што нема услови многу, ама еве го учи, се труди, нема услови, мама сакам енциклопедија, мама сакам да одам в музеј, сакам да одам да видам не знам што, така? Од друга страна,
тоа дете се труди многу, ама никогаш не може да успее заради тоа што имаме сега моментално, еве да речеме во еден клас многу повеќе такви богати деца кои што не се свесни за тоа што се случува, не се криви децата, не се свесни за тоа што им се случува. Така, не се свесни бидејќи ќе речат ќе се вратат дома кај родителите, тие ќе осетат дека дете осеќа до некаде, до некој степен, дури мало, осеќа некаква неправда. И ќе рече, ама мама, оти оно детето така. И му рече, абе то не може, ти можеш. И сега, и родителот не е свесен каков фашизам создава врз тоа дете. Значи, затоа зборувам за таква размер. Во такви размери оди целата таа работа. Стануваме несвесни за изолирањето и завршењето на фашизам. Секој посебно, секој еден од нас. И во филм имаше различна работа, не знам дали ова, фамилијата, значи на она типката, значи што се путуваше таму, беа као квази либерални татко и мајка, либерални го прави, го пушта детето, самиот коментар на... Беа либерални? Да, беа. Добро, значи беа либерални и му вика, значи не знам на оној типо што му беше дечко на типката, му вели го оставаме Малио да си ги постави сам своите лимити. И после режисерот кажува како Малио си ги поставува своите лимити со сите реално глупости што Малио, еден мал мозок, може да ги прави влијаен од одредена идеја. Не сваќајќи идејата на Брано, тој поставува некои лимити на еден сунгерас мозок кој што се пива. Значи, и тој начин на размислување, и тој начин на понашање во ова општество, да ради да поставиме дека сите фамилии ќе бидат максимално либерални кон своите деца. Ќе настане една, ајде, анархија, ама не она анархија која што сите мислиме како идеална, тука на обратна, evil анархија. Кај што буквално ќе се една регресија ќе ни се деси во едно племенско уредување, кај што сега ќе само за своите потреби ќе гледа. И реално самото формирање на група причина беше сега реализација. Сите се придружија во таа група, на крајот сватија дека е кул да се група заради тоа што сите добро себе се активизира. Добре. Добре? Да. Вака, јас ќе се навратам пак малку на филмот. Излеговме во пошироки рамки. Прво мислам дека имаше две, можеби и дури повеќе, јас ќе се навратам на две инстанции на фашизам што беа покриени од филмот. Првата беше фашизмот што се створи во самата група, односно фашистичкиот начин однесување на групата кон сите други што не припаѓа. Вториот дури и пострашен на фашизам, тоест пострашен зашто е легитимен, е фашизмот што на крај се спроведе врз самиот професор. Затоа што сите, значи, одговорноста севкупна за цел експеримент, кој што беше експеримент на, мислам дека беше експеримент за психологија на група, дека не е толку тука работата за бунтовници и како тие се угушуваат, иако до некаде е, односно мислам дека баш со тоа што единствено што понесе одговорност за цела работа е професорот, мислам баш на тој начин дека се цензурираше бунтовникот во општеството, затоа што тоа не е легитимниот, така системот ги заглушува бунтовниците. Тој беше единствен што во случајот имаше алтернативен пристап. Кога реши да предава автократија, реши да ја предава по пример, создаде група и како и во секоја група. Мислам дека групата беше и без разлика какви се учениците во било кој клас, во било која група статистички ги има сите тие зададени ликови. Значи еден што ќе е склон по самоубиство, некој што ќе е поагресивен, па ќе ја брани, некој што ќе е мозокот на групата. Мислам дека во било која група тоа е се природни статистички, тоа е природата на човекот, односно на групата. Сега, тој беше сосем исклучен на крај. Мене тоа, баш таа финална нота и нели заврши со лицето на професорот, тоа ми е проблем. Друго, кога зборуваме против капитализам, мислам дека не можеме да капитализмот да го гледаме како противникот од страна, зашто ние сме сите капиталисти. Не знам до кој степен сме свесни. Мислам, облеката што ја носиме брендирана, скоро, кој од овде има do it yourself облека? Еден или двајца, така најмногу. Значи, ние живееме во капиталистички свет. Ако сакаме, единствено може да бидеме освестени за тоа и да се трудиме да ги намалиме тие влијанија. Инаку, светот е природата на светот моментално е таква. Не знам што друго, многу е...
да се поларизираат тие идеите на бунтовникот во општеството, всушност кога и бунтовникот игра иста улога, односно го засилува системот најчесто. Значи со тоа што ќе се прогне бунтовникот, самиот систем се реинсталира, односно си ги потврдува своите вредности. Истото се случи со децата, системот школскиот го елиминираше професорот, што беше бунтовник, и сега може школата повторно се функционира на ист начин како и претходно. Исто така капитализмот, таа заблуда се најповечето, не слушнав им, извини, се осврна кон таа заблуда дека нема кон што да се бунтуваме. Во голема мера и нема веќе, животот станува покомфорен, барем за, да кажеме, во овој дел од светот. Да не е добро, да не се расплинува многу, сакав уште една работа да кажам, колку на почеток сите состојбата што доведува до фашизам, дали видовте колку се поклопува со моменталната ситуација кај нас? Исто, уште една работа што мене ми остави печаток. Значи, осиромашување, постојано, создавање на фиктивни непријатели и подгревање национални страсти. Тоа е мојот коментар. Вака, јас сакам да се надоврзам на таа тема, пошто споменавме дека немање на причина за бунтовност или немање на против кого да се бунтуваме, немање извор и начин и решение против кого да се бунтуваме за да смениме нешто. Колку е тоа возможно. Сите може да треба да, не знам, да пробуваме или да гледаме да си го измениме, ако не можеме, не знам, на целосниот систем, на секој своето обкружување да си го аклиматизира на она што треба да биде заедно со, не знам, со некаква околина и со некаква општествено микрообкружување за живење. Пример, ако не можам јас во Македонија да делувам, можам да делувам во мојата населба, мојата зграда, мојот град, помал семејство, да. Значи, тука една рамка која што не ограничува сега, па мора малци и се контроверзен ќе бидам. Обштествените системи знаат така добро да функционираат со своите правила и прописи, да го уништат, нели, тој индивидуализам, а луѓето и сами по природа си сакаат припадност. Се таа припадност најчесто сака да тргне кон некаков извор на авторитет, моќ или нешто, да се склопи со нешто што е по-авторитетно, по-моќно, мислам, не секој сака да се занимава со општествени проблеми, некој сака да се занимава само со земјоделие и да му тргне животот. И не сака да ги разговара, можда овие работи што ги разговараме ние вечерта, ама ако полесно решение за да си го терам животот е да се влезе во некој систем, он порано ќе влезе во систем. Мислам, тоа е поименен примери за припадност на политичка партија, припадност на религиска определба, припадност на етничка група, припадност на било какви групи, ги има премногу. Сега човековата психологија си има таа моќ да имаш сакале или некеле да се поделат луѓето во некакви класи или водачи, лидери и поданици и приврзаници. Така да јас само, не знам, отварам една тема на размислување како се можат да отидат работите, затоа што и самиот човек се сака да биде припадник на нешто. И сега во оваа ситуација припадноста и лидерството си земаа своја жртва. Така да и во сите други области си зема тоа жртва. Ако имаш бунтовник во општество, ќе му најдат решение, некој систем ќе му најде решение како да го затвора, да го трнат. Ако имаш бунтовник во, не знам, како држава во поголеми рамки, ќе му најдат решение. И тоа иде во некоја бесконечно, ништо, само чисто отварам една тема на размислување, пошто и јас немам решение нормално да имат, ќе го кажам. Само јас кратко ќе се надоврзам, после си здравети. Значи, многу психолози, од кои најгласен бил Алфред Адлер,
викале дека поривот за докажување, само афирмација и волја за мок се еден од главните водечки пориви во животот. И сега, ако тој порив, ако таа волја за мок, таа афирмација не е задоволена, која е доволи таа мок? И тука е то рацио што треба да влези, во каква група ќе влези, само за да ја компензира таа волја за мок со групата. Повеќе здрав. Да, јас право малку околу коментарот на Ана, околу професорот. Значи, тој што беше уапсен, не значи дека него ќе осудат за убиство, или туку ќе го осудат на некоја соодветна казна. Значи, нема тој да биде суден како да убил човек, туку ќе биде суден за поттикнување на несакана ситуација која довела до убиство. Значи, си има, не, сега ако шпекулираме, не, ама знаејќи како функционира еден систем правен. Значи така е, значи не брегајле нема да осудат за убиство, ама мислам дека е важна поентата индивидуалната одговорност на професорот. Дали тој може да си дозволи? Ете, мене ме интересира како една средина, малолетни деца, ќе реагираат на автократија. Па, let's experiment. Знаеш, и сега индивидуалната одговорност на професорот. Значи, зошто е тој тука? Да експериментира или пак да создава критички умови. И сега тоа е, и Софија спомна таа тема, создавањето на критички умови, што е многу важно. Да му се каже на студентите или учениците, значи, двете страни на работите, па кој тие сметаат дека е исправно, тоа да го сватат. Значи, има одговорност професорот за она што се случи и евентуално соодветно ќе биде казнет околу тоа. Сакав да кажам, значи верувам во правниот систем на Германија, мала не на нашиот. Друго сакав да кажам околу фашизмот. Значи, сите мислат дека фашизмот си е умрен и дека е досадно да се замараме со фашизмот. И да почна таа тема, филмот, сите знаеа за фашизмот и знаеа дека никогаш повеќе нема да се врати. Сега, тој се врати како што гледаме, ама пратете, тие не носеа кафеави кошули, туку носеа бели кошули. И исто така имаше коментари дека фактички тие се против нацизмот и против Хитлер. Така што и сега тука е една многу важна поента, трансформативната природа на фашизмот и на неонацизмот. Значи, не мора некој да го велича Хитлер и фашизмот као сега за самиот да биде фашист. Да е многу, мислам, важна тема, бидејќи имаме ние проблем со неонацизмот. Има и, например, Грција, као сега златна зора во Грција, не го величат фашизмот, ама сепак се фашисти. Оти имаат група на омраза, значи таа група на омраза се имигрантите, се соседните држави и слично. И во Македонија го има тоа. Значи, она што кај нас споминува како ултранационализам е барем прото-неонацизам. Значи, гасна комора за шиптари, не е гасна комора за евреи, е типичната германски нацизам. И сега, што е важното кај нацизмот? Дека гасните комори се за евреите или принципот на гасна комора? Така што, кошулите не мора да се кафеави. Значи, може да бидат бели. И тоа треба да го имаме предвид, бидејќи нема да знаеме кога ќе дојде. Во Грција на претходните избори има само 0,4%, дојде економската криза од 0,4 на 7%. Тоа ви е скок од 800%. Така што си можат состојките да постојат и опа, ако го има опалјачот, да вивне. Така што треба да бидеме свесни за проблемот со неонацизмот кој и ние го имаме како општество. Ако може, да. Значи вака, не го дадов примерот. Јас не би навлегувала за тоа каква казна така за професорот. Повеќе ми беше целта за тоа како групата реагираше. Мислам дека отстранувањето и филмското, мислам, од сцената на самиот професор, и нели во содржинството со тоа што беше уапсен, е процес на санитаризација на групата.
Групата као се разбуди од заблудата и ја лоцира одговорноста и као сите други престануваат во истиот момент да бидат одговорни. Тука се занемари едно многу важно прашање на парот, Марко и Каро, дечкото и девојката, тој е удрија. Мислам, од практично искуство, скоро, не знам, 90% од мажите, од насилниците што удираат жена, тоа ако еднаш ја удрат, ја удираат повторно. А тие на крај се смирија така, затоа што злото беше значи, групата се само прочисти на некој начин. Цела одговорност падна на професорот. За исто така се согласувам апсолутно за муабетот за фашизмот. Иако мислам дека фашизмот е во човечката природа и дека е многу тешко, многу се согласувам исто тука дека со тоа може да се делува по примери локално и индивидуално само за себе, наместо ако се оди со точак на работа, наместо со тоа е еден од тие начини да се бориш против ситни и мали, со кои што може многу да се направи доколку се развие свеста кај поединец. Меѓутоа, за фашизам моментално, како имаме таква ситуација, потребно е само лоша економска состојба и ниска свест и лошо образование. А тие се еден затворен круг што се подгрева меѓусебно. Сите други правила се прерадикални. Да, сите други имаат негативни последици. Добар пример за лош пример. Да. Вака сега од една страна, добро, да, и убава е споредбата дека имаме тука еден фашизам внатре во групата и друг фашизам што го спроведува, како што кажа Ана, дека како што го спроведува општеството. И јас се согласувам со тоа, заради тоа што индивидуата не може да ја носи целата одговорност за тоа што се случува. Ни еден лидер, каков и да е, дали диктатор или нели фирер Адолф Хитлер, не е сосем одговорен за се што се случило. Значи, ако масата е таа која што дозволила тоа да се случи, ако оние надвор од тоа, значи, луѓе кои што не учествувала таа маса, ама надвор ја гледала таа цела ситуација, дозволила тоа да се случи, значи, кој е виновен? Значи, треба да најдеме една централна фигура за да ја обвиниме. Све виновни, сите заедно. И уште една работа во таа смисла дека сите во природа сме фашисти. Јас не можам со тоа да се согласам дека сите во природа сме фашисти. Природа е потенцијалот за фашизам, така, потенцијалот за фашизам, имаме потенцијал за многу работи, за многу убави работи, за многу и за многу неубави работи. Потенцијалот секогаш може да биде само потенцијал и да е толку. Затоа што сите сме навлегли во некаков конформизам и дека тоа не можеме да го сменим, исто така не мислам и дека да, јас мислам дека локално треба да се делува, ама не само локално. Бидејќи не оди затоа сите така лесно, одиш право на индивидуален план. Да, сите сме изманипулирани на некаков начин. Сега работата да најдеме решение како да не бидеме. Второ, одиш на нели средината која што те окружува другарчиња, фамилија и така натаму. Трето, тоа трае долг процес е, како што и ова што се случува моментално, целиот глобален систем, значи да добие ваква форма, е долготраен процес, не се случило наеднаш, не дојдова наеднаш. И сега финтата е да најдеме решение како локално, мислам, нели нормално за нас, индивидуално, па така и така натаму, и тоа е долготраен процес и ние сме само едно алка, едно малечко делче од тој процес кој што ќе трае. А не мислам дека нема решение за капитализмот. Мислам дека има решение за тоа проблемот капитализам, капитал и проблемот капитализам да се реши. Само е долготраен процес, ама ако не почнеме од сега, нема освестување, нема реакција. И пак ќе настани елитизам во образование, пак ќе настани конформизам и пак ќе настани неосвестена маса која што може да изманипулира секој како што сака. Заради тоа што сите ние се зборуваме, ама сите се плашиме да кажеме конкретни примери. Сите ние зборуваме, се плашиме да кажеме не знам што. Теророт веќе е длабоко влезен во индивидуалци, во групата, во масата која што е истероризирана, изманипулирана, конкретно во сите луѓе. Терор е извршен, некаков, меѓусебно си го вршиме, си го правиме и само свесни, само терор си вршиме, автотерор. Ќе бидам краток, па год се може. Значи, тоа е најстрашно кога некои освестени лица трпат и се индиферентни на неправдата, значи не излегуваат на протести, не се вклучуваат во социјалните движења.
Се е многу добар случај со Ману. Например, Ману беше тивок за сите случувања тука што се случува, беше тивок, немаше некаква критика да излезе некој официјално лице да ги осуди некои работи што се случува во државата. Па секоја почне нив да ги илустрират или да ги казнуваат, сега нема кој за нив некој поголем авторитет да се побуни. Много нормално, зашто тие порано ништо не правеа, значи на сите работи што се случува од Ману немаше ниту еден да излезе со некој официјален став да го осуди тоа што се случуваше таа неправда во државата. И сега му се врати. Јас сакам да кажам, филмот, мислам, дискусијата која тука ја водиме во однос на филмот е на друго ниво. Според мене, филмот имаше еден наивен пристап на сета ова тема, почнувајќи од професорот кој се декларира анархист во крвта, во вените и оди се расправа со неговиот таму директор, што беше колега, па после презема други чекори и на крајот како наивно филмот завршва дека во Германија има правда, па ајде ова е затворен, па мислам тоа Здравко што го спомна, точно е така. Фашизмот денес има поинаква форма од СС дивизии, од скинхеди, од такви работи. Значи, овој филм беше само како да речем, западен амерички пристап на мачкање на очите на фашизмот. Не е така. Мислам дека мило ми е дека дискусијата оди на друго ниво и немам против како девојката што спомна таа со ќотекот према женската и имаше многу клишеа во филмот што едноставно мене ми се глупи и смешно. Мислам не може толку брзо учениците денес да бидат на лесен начин индоктринирани од страна на професор, па да превземат чекори, па мислам скрос е наивно. Да бевме во 90-тите, ќе дам само мислам еден пример, ете да ми текни. Ромпер Стомпер имаше еден филм кога поттикна многу скинхеди да станат и во Битола и во Македонија. Тој беше поинаков филм од овој. Овој филм едноставно ова како лимонада за нацизмот. Здравко тоа што го спомна, мислам, фашизмот има поинаква форма денес. И само да те одговорам брзо. Значи, овој филм е според вистински настан. Само убиството и само убиството се изфилмувани. Во 1960... Само убиството е изфилмувано? Само убиството и убиство. Значи, се деси убиство и само убиство. Па тоа е оној клучен момент кој прави филмот да е уште поманипулативен. Случај, во 1967 година во Палто Алто, Калифорнија, Рон Джонсон, тој професорот што бил стварно... 67 година? Да, 1967. Ама овде е прикажано ново действие, не е 67 година. Добро, ама само да ти кажам, значи, истата ситуација беше, овој филм е работен според вистински настан и само убиството изфилмувано. Друго се така стварно се случи. Се случија тепачки на тие што не ќе да носат бели кошули и има документарен, можеш да го провериш. Добро, ама мислам дека во еден семестар. Значи не во една недела, во еден семестар, подобро. Па и тоа е многу различно. Ја видоизменил, нема ни систем фашизам, не можеме да го дефинираме ние фашизмот, секој време, цело време се видоизменува. Работата е што почнува од централизирање на една фигура, стигнува до рамките кога што немаме централна фигура. Значи, секогаш, секаде сме, например, изманипулирани дека една централна фигура нас не создава, да речеме, некаков вид на фашизам. Работата што за таа централна фигура постојат други фигури кои што не се фигури, веќе се именки. И стојат за тие корпорации, Светска банка, не знам што. И да, видоизменете фашизмот и е на глобален план. Финтата е да најдеме решение да не се случува ова. Ова е само мала училница, една мала училница, како може да се случува една мала училница, во една мала средина. А како се случува во цел свет? И колку можеме ние да смениме свеста да не ни ги изманипулират децата, учениците во еден момент. Независно тука дали се работи за професорот или за учебникот по латински јазик или за учебникот по социологија или по етика. Работата е детето да има критички став, кој ќе го види учебникот по социологија, кој е напишано нешто, за кое што не се согласува, да има конкретен став, да анализира. Тоа е работата. Дали е моментално земен професорот или не знам што? Без микрофон. Има критика, значи треба да има два учебници. А не можам јас одделно
прав пат, гледам само право и да критикувам. Така. Целиот филмот, ствари поетата на филмот ми е само до автореализација. Значи егото е понесено. Точно. Мој да добие. И тој ја доби мојта. Значи само едно его. Не се работи за секој човек го има его. Сега тоа е тоа. Дали белиот волк ќе го раниш или црниот волк? Сега уште една работа. Работата со его трипот. Да, точно го доби егото. Работата е исто така, защото секој лидер имал некаква, да речеме, харизма, така? Секој лидер е во светот, морам... Ете така. Ете така. Не начитан, ако не е образован, ако не има знание. Не може да стане на позиција, ама еве да речеме, има харизма. Во која смисла? Сакам да кажам, заради тоа што да речеме тој е анархист, така? Анархија, се предаваше анархија. Во моментот кога се префрли да предава автократија, сите ученици се запишале заради неговата харизма на автократија. Не разбирате? Сега како ќе се поведи цела таа структура и маса и како лидерот ќе действува врз таа група, дали ќе направи изманипулирана маса или ќе направи група индивидуалци, тоа зависи од еден момент, од еден харизматичен човек, заради тоа што моментално ученици како ученици, деца како деца, првично имат харизма кај родителите, се гледат кој роди, значи нормално си земат некои ставови од родителите или не знам што. Работата да придонесеме да се разбие идолизирањето, од до еден момент стигне до идолизирање. Идолите да се разбијат, да нема идоли. Од идолот може и самиот идол да го запусти. Тоа е. Така сега, не може никој мене да ми каже кој ќе ми биде мене идол. Така. Па не треба да имаш идол. Значи, идол можам да си бидам јас, самата себе си. Може да ми биде врачедан, може да ми биде ресту. Некој вредност? Вредност Примери, со самото тоа што самата ќе станеш. Јас имам свое јас. Многу е нормално дека ќе можам да бидам изманипулиран и од вас. Да ве слушам вас и да речам браво. Во право. Можам да му шлукам и него. Значи, мое си е правото. Колку сум јас психички или образована, или способна барем до негде вака да ги логично да ги размислувам работите, дали да го верувам него, дали да ве верувам вас. Значи, од мене зависи во кој јас ќе верувам и кој ќе ми биде уствари мене идол, збор. Кој збор е за мене, да. Пошто зборот е човекот, така? Професорот само беше едно его, кој сето негово само го пренесе на другите. И тие станаја тој шо е. И тој си се издаде на површина тоа шо е. Ова е малку, например, од една страна чудно, кога најпрво не зборуваме за идоли. Ние во моментот тука на контракадар сакаме да ги разбиеме идолите. Значи, како најпрво јас не сакам никој... Не можам јас да застанам на секој психолог или психијатар. Тој е од самата индивидуа. Затоа и дебат на кино. Драјан Саша. Не зборни? Не бе, Пауго. Пауго. Се слуша добро. Значи, како прво за децата да тргнеме. Родителите, например, се срамат да зборат со своите деца. Се срамат да отворат теми, како може да збораме тука за критички став на деца, кој родителот нема критички став. Обштеството нема критички став. Образованието, кој образование? Ние немаме образование. Па тоа е поентата, немаме значи денес образование. Идоли или централни фигури. Друга работа исто на Гоце сакам кратко да кажам. Примети дека имаше турчин во групата. Значи беа германци и турчи. Да, и тоа беше исто нереален момент. Оти нереален, значи фашизмот не се базира само една етничка група да ја мразиш клерофашизам или да мразиш не знам. Значи на многу различни основи можеш да видиш фашизм. Значи искрено. Ама ти се пидлачиш, брат, значи се фаќаш сега за филмот дали е во Германија сниман. Значи да вадиме ние аспекти што можеме да ги примениме кај нас. Добро, јас гледам реално настани дека тие ги бркаа емигранти. Добро, во ред, ама има и англиска верзија филмот, можеш да знаеш. Има филовани дела, например,
пример, анархисти прикажува луѓе што се само во кошни ветијаги. Доце само се фаќа за детали небитни, туку битни се многу тие детали. Анархизмот не се панкери само во кошни. Има луѓе што стварно се цел живот си изгореле, биделе анархисти се поинаку, а не е како во филмот таа што е прикажан. Според мене филмот не е реален. Тоа е мојот став. Немам ништо против дискусијата, Софија дошле го збора, се сложно. Сам да кажам дека ајде скратио добро да не одиме, ако може да не цепидлачи, значи. Поентата ми е дека каже Здравко, фашизмот има различни облици. Не е само сега дека се трансформира згоди, од секогаш има различни облици. Значи то, а дека ние например го имаме природно во нас, значи јас верувам дека секој од нас се може да биде. Значи можеш ти да бидеш, не знам, манијак, педофил, све и свашта, значи тој кој како ќе го извлече тоа тебе, дали тој ќе биде едно општество, семејство, кои ни се први примери, не идоли примери во животот, семејство. Значи многу работи влијат. Од иста страна нема оправдување. Нема оправдување пошто не можеш да речеш јас бев овде и онде растен и затоа сум ваков и ворете што сум ваков. Треба да се одбраниме. А како, значи, алтернатива на фашизмот целост? Никој не се спротивстава во денешно општество на фашизмот на прав начин. Сите, значи, го толерираме. Еве го имаме кај нас, го има во соседите, сите викаме, се преправаме. Па добро, не е фашизам, знаеш, ние сега тек се запознаваме, тие се толку проценти, ние сме толку проценти, не е то фашизам. Фашизам е и како, само ние го прекјутваме, оти ни е полесно. Значи, полесно е да го мразам него, пошто не го познам, него да запознам. Оти, за да го запознам ми траат може да, не знам, 5 години, 10, а за да го мразам ми траат 2 минути. Сам да кажам, значи, општеството не реагира, затоа треба ние да реагираме, секој од нас. Сега само уште една мала кратка замерка. Само не постои образование. Па не постои. И како, чекајте малку. Во момент, да, критички, да, социјалистичен, поваѓање се тоа. Ама образованието го творат и предметни наставници, деца и учениците, и учителките од забавиште, и учителките од прво до четврто одделение, како не постои образование. Ние да се запознали, да се не велам за вас или може не мора да е велите, можете и за мене да не е проблем тоа воопшто. Јас не сакам тука да наметнам сега некаква идеја дека тука сакам да одбранам до некоја мера. Заради тога што минатиот пат зборувавме дека готово, не знам, лекарите, не знам што, сепак ќе дојдеме до степен да ги обвиниме сите предметни наставници. Ние сме дел од јас као студент сме дел. Така. Не зборам, значи, за дефетизам дека готово нема образовен систем да се предаде, него зборам дека до сега во животот викам дека можда јас не сум видел доволно, тоа е факт. До сега не сум запознал професор што иницира, например, критичко размислување кај, можда вие сте, можда некој ваш колега или слично, се надам ќе запознам, да иницира критичко размислување кај ученици, кај студенти. Например, кој е критичко? Да си професор, треба да го натераш да се сомне во тоа. Да го натераш да се сомне дека ти што ќе му кажеш не мора значи дека го прави. А тој вика од јас така кажа. Авторитет. И толку авторитет. Ете така, ама треба секогаш да има и повеќе мненија и работата што треба да се работи и наставот на какви треба да бидат педагозите во ниеден не е совршен, значи и затоа верувам дека е долготраен процес и дека и ова не треба да се случи авторитет, да се создаде авторитет. Авторитет не може да биде некој само заради тоа што ќе го леле куле професорот или не знам што. Не се создава авторитет. Работата што треба да има ниво на почит, заради тоа што од една страна стои човек на катедрата, исто како пренесувањето на генетскиот код, не можеш да немаш почит кон родителите. Значи, доколку родителите се присутни и така. Не значи дека кога ме родиле, дека заслужува почит. Во ред, сакам да кажам дека до една одредена тема имаме сега. Мислиме, еве, ајде, родителите не значи, не знам како, ама, например, го носиш нивниот ген. И за дали ќе го почитуваш или не, да, во ред, во право си, ама зборуваме за почитта. Почитта кон предметниот наставник не треба да доаѓа тоа колку е кул професорот и колку е јак, какви мани има или пороци има или нема пороци или е прекрасен или леле што му постои фризурата или такви некои глупости кои што секојдневно ја се соочуваме мислам и во основно и средно образование. Работата е што се исти мани имаат и професорите, и предметните наставници, сите имаат мани, сите имаат недостатоци, сите имаат доблести. Работата почитта е колку може да го пренесе знаењето.
и на каков начин го пренесува знаењето и каков критички став гради кај другите, кај децата. И тука завршува тоа, а не сме, например, да има привлекување, да толкава многу сега, готова да гледам идол, да го следам професорот, кај спие, кај оди, кој му е така. Значи, почит да се задржува, не авторитарност, нема тука авторитарност во класот, не сме и да има. Во моментот кога ќе се случи, може да се случи да се доведе до сето ова повторно. И повторно се случува на некакви носите униформи, не знам, стрижани коси за да ви бидат, немате обетки, такви некои работи. Не, професорот е во моментот да едуцира, да има и критичкиот став кон нештата и да иницира критички став. Това е тоа. А не можеме да речеме дека не постои образование, заради тоа што знам дека има еден куп кој што се трудиме да воспоставиме некакви работи. Мислам, барем колку толку кажам дека се вклучувам во тие луѓе кои што сакат нешто да сменат и да направат, да инициират младите да имат критички став. Ама пред се, си го гледаш до некогаш е предметот. Јас не можам да зборам за социолошки проблеми ако предавам јазик. Така е, во некои моменти, да, и за јазик ќе направиш такви нормално паралели. Ама тоа е тоа. Не можеме да речеме дека не образованието пропаѓа. Мислам, образованието пропаѓа. Пропаѓа и пропаднато работата е како да го градиме. Да нема така, тоа е тоа. А не смееме пак да извршиме кон сите предмети наставници пак фашизам, значи нечи, готово така. Мислам дека овие теми треба да се апсолвирани веќе, некако на повисоко ниво треба да се води дебатата. Сакам да се согласам со Гоце дека филмот е симплифициран, точно. И мислам дека најдобар филм за фашизам, најдобро објаснет фашизмот е во Големиот диктатор, барем тоа што го јас гледам, не можам за друго. Мислам дека таму е се објаснето баш тоа Здравко што го вика, не е битна каква форма. Единствено известно дека фашизмот си бара форма. Содржината е таа, некаква форма ќе дали ќе е бела кошула, дали ќе е поздрав, не е битно. Исто така, многу мене исто фрапантно што тие први показатели, значи станување кога ќе влези професор, поздрав на цел глас, школски униформи, униформност на изглед, значи водност, ние сите сме задоени со тие однесувања. Значи ние автоматски секогаш, мислам, ни треба големо освестување за да дојдеме на степен кога ќе сме свесни дека тоа ништо не мора да значи, дека не е потребно. Добро, тоа настрана. Овде мислам дека имаме малку јалова работа, пошто имаме многу елитистички пристап тука сите дека сме ние освестени и дека треба да го најдеме решение, дека да се спреми решение тука за проблемот. Ние сме дел од проблемот. Може да сме дел и решението, моментално сме дел од проблемот. Не знам колку сте свесни дека ние, јас пак ќе речам, сите сме фашисти. Нашиот однос на секој од нас поединечно кон ромите, а сигурно имаме примери од последните 10 дена, е фашистички. Секоја чест ако има некој тука, добро. Ама не сите имаме колективна одговорност за нивниот проблем во државата. Мислам, извинувам. Второ, третманот на жените мене ми е специјално с тебе. Исто така сме сите најверојатно овде виновни. Колку пати во последната недела? Добро. Исто и јас не сум. Мислам, ова влегувате во генерализација, осудувате генерализација, самата влегувате. Не е точно. Не е точно. Добро, на колку од вас, ако живеете со родителите, на колку од вас мајката посебно конкретно ви спрема вечери такви работи и ве пери? Гледате, мислам... Машина да пери. Ова ти е супер пример. Секој што ти ги ставаш лиште по машина? Некогаш да. Колку често? Ај последен пат кога? Пред месец. Па гледаш другите 30 пати или 40 во текот на месецот? Значи би било многу пофино ако сите се свртиме кон себе и почнеме да ги избегнуваме тие моменти, отколку ако седиме тука и кажеме како образовниот систем не чини, како професорите се многу... Па тие, тоа ти е фашизам, тоа ти е... Ама сакезениот мора да научи сам да се брани, не може да кажеме дека само... Па тоа е баш фашизам. Ова сега ти што го кажа е баш фашизам. Не е фашизам. Па зато е. Може. Самото постојање фашистички. Ајде, продолжите. Па добро, јас би тргнал тоа дека не може одговорноста да биде делена на сите подеднако, како не знам. Колку поголема моќ, поголема одговорност. Апсолутно. Ама тоа не те исклучува.
Далеко од тоа. Меѓутоа секој дека си го секако. Меѓутоа да се согласувам дека сите сме подеднакво одговорни. Океј. Погрешно сум разбрал, океј. Она што сакам да кажам дека прво се тргна некој муабет за групите. Секако секој од нас сака да припаѓа кон некоја група, тоа не е можно. Мислам дека Аристотел рекол ако човек не сака да живее со луѓе или е цвер или е бог. Или едно од двете, не знам. Но во секој случај она што Здравко го зборуваше дека нацизмот денес е нешто поинаку, ако тој нацизам кој Хитлер го промовира настана како реакција на пропаѓањето на пониската средна класа, како да има социјално движење на одреден начин, комбинирано со идеи за риевска раса и така натаму. Сега она што мене да речеме ми се допадна во филмот, имаме едно општество кое практично нема материјал, нема проблеми на лична екзистенција. Германија е единствена земја која што во Европа ја пребродува кризата на некој начин кој што е далеку прифатлив. Животниот стандард е голем, културата е голема и така натаму. Тоа беше наистина добар момент кога луѓе, што викаме, народскиот бес почнуваат да прават некои работи. Зборувавме за образованието, сега го дека образованието, барем она што е под капа на државата, ќе ги промовира доминантните вредности на општеството и на државата. Во моментот тие вредности се либерален капитализам, или како сакаш речи. Денес децата на школа учат бизнис, како предмет. Во моје време тоа го немаше, имаше домаќинство, појма нема. И такви работи. Затоа мислам дека може да се менува, дека многу малку има простор за менување на тие работи, затоа што во крајна линија има некој биро за образование и Министерство за образование кој што се ги задава програмите. Дали може да се влијае на децата да восприемаат некои поинакви вредности, навистина е многу тешко и целото општество дали може тоа да го направи. Критичка свест само, не е цели програм. Воопшто зборувам. Децата како такви да имаат критичката свест како таква. А нека си ги има сите предмети што се на располагање, само што ќе заврши средно, да знае што да се запише на факултет и да знае што сака понатаму. Такво размислување да се креира. Иначе цели системи да се менуваат, можда е можно, ама многу по-споро и потешко, али критичка свест на во образованието може да функционира малку добре. Па само ќе се потрудам да бидам пократок. Мислам извлековме доволно квалитетни поинти денес, ама има една работа која некако остана некажана и мислам дека треба исто да се напомени, тоа е мојката на фашизмот да извитоперува начелно позитивни вредности, да абсорбира во себе и некои работи кои се начелно позитивни, да ги извитоперува и да ги прави болести или негативни работи. Типично во филмот имавме еден момент кај што се спомнуваат два многу за мене лично битни збора: солидарност и социјална правда. Човекот е социјално битие, има потреба да се, како што кажа Коканот, дека човекот има потреба да се здружува, дека мора да припаѓа кон некоја група. Сега, самото природно, би рекол, едно од природните побуди и чувства на човекот, чувството за солидарност, за социјална правда, фашизмот има таа моќ да го извитопери до една ненормална граница на униформност. Значи, да ја препознаваме и моќта на фашизмот, да ги абсорбира позитивните работи и во негов фашистички контекст тие да бидат негативни. Поле. Тука зборавме од автократизам се префрлив на фашизам. Се јас нешто да проговорам за тој женски фашизам. Бидејќи сум правник, сакам со факти да зборувам. Постои тој женски фашизам. Еве сегде може да прочитате по новините како се барат женски придружници, деловни женски придружнички, не машки. Низ градот прочитајте сегде се барат келнерки, работнички, продавачки. Нигде не се барат келнери, работници, продавачи. Дури во такси службата веќе почна да влегват женските како тој. Да. Дури во такси службите почна да влегват како шофери. И нешто трето. Еве научно со факти е докажано дека се повеќе
На факултетите дипломираат женски, магистрираат женски и докторираат женски на сите факултети. Еве го тој женски фашизам. Ама не е тоа до фаворизирање на женските? Не, тој е женски фашизам. Чим се размевте, значи го прифаќате. Завршен коментар. Уште завршен коментар и ќе завршиме дебатата. Јас да кажам завршен коментар. Добро, сега само за потенцијалот сам да искористиме на мисла од Гете, кој викаше секој човек доколку му се дадат правите услови ќе го изврши најтешкото убиство и ќе изврши најголемата благодат. Само доколку му се дадат условите. Значи, општеството и како генерира услови ние како да функционираме. Јас немам некој посебен завршен коментар, заради тоа што ги отворивме прашањата кои што сите ние тука напорно се трудевме да ви кажеме нашите ставови. Од прилика сме сите со слични ставови во ове